Од понеделник до 400 проценти се зголемуваат цените на услугите во катастарот. Најголем скок на цените има кај спроведување на договор претходно заверен кај нотар, кој сега од сегашните 300 ќе чини 1250 денари. Останатите услуги, како што се добивање имотен лист, историјат и слично, новите цени се повисоки за 25 проценти. За вадење имотен лист наместо сегашните 180 денари ќе треба да се платат 250. Идентично и за така наречениот историјат, наместо 600, сега ќе се издвојуваат 750 денари. Граѓаните реагираат на ваков начин. Не у ред. За повисоки цени не у ред. Што зимаме 10 илјарки плата, пензија, од што ќе платиме тоа? А плюс и оваква? Ја, да. Плюс и ваков трошок? Да, да, колку сакаш има трошкови, не една. Не е у ред, како е у ред. Се се качува, плати, не се качува, се тоа е тоа. Останатите услуги исто така имаат повисоки цени, но крајната ја пресметува системот.